Екипата на Брегалници и во оваа сезона ќе настапува во второлигашкото друштво на групата Исток, откако не успеа да обезбеди бараши по едногодишна пауза да се врати во праволигашкото друштво. Психички тоа тешко се одразува на играчите, кои еве и во оваа сезона ќе мора да бркаат. Подобри резултати со кои би се пласирале во невисокиот ранг на надпреварување. Во денешниот разговор, спортскиот директор Елмир Мандак информираше дека играчите се на одмор, кој би требало до крајот на овој месец, а стартот на новите подготовки се планира за почетокот на јули. Мандак информираше дека клубот засега заминали Михајло Манески, Ристо Темелков, Ивана Јованов, кои беа позајмени и се вратија во редовите на Академија Пандев во Струмица. Додека играчите одмараат, раководството на клубот е во потрага по квалитетни играчи широм Македонија. Се водо преговори со повеќе играчи, но детали директорот Мандак не сообщува со цел да не се наруши диалогот помеѓу клубот и евентуалните нови играчи. Прочем, има доволно простор и време за лов на нови играчи, имајки предвид дека преодниот рок ќе трае од 15 јуни до 31 август. Во врска со некои иницијативи и спекулации поврзани со евентуални проширување на првата и на втората македонска фудбалска лига, Елмир Мандак соопшти дека нема коментар за нив. Освен дека во петок, 15 јуни, ќе има контакт со луѓе од Фудбалската федерација на Македонија, а за кои теми конкретно ќе се разговара, дополнително ќе дознаеме и ќе информираме.